испаѓат постарите музичари да се проблем за помладите музичари. Не е начин да не кочат. Бојкот. Во врска со цена, со песни, со текстови, со аранжмани. Добро, не може да се помират дека нивното време веќе изминува. Е, па не може да се помират, мислам дека тоа е, треба ти да имаат на некој начин гордост затоа што имаат доста добра генерација што ги наследви, реално. Реално да правим муабет, новата генерација е на еден начин целокупна. Интернет познаваме, јазици, разна музика пееме, секое време си е посебно на свој начин. Е, сега твојата генерација и мојата генерација се две различни работи. Така. Во твојата генерација имало и добро и лошо, исто во наше време, во моја генерација има и добро и лошо. Е, сега некои постари музичари, не знам, или, не знам, композитори, не може да се помират со фактот, мада што и баш пред некое време го слушав, Боемот кажуваше на една емисија, викат, не е љубовта голема према Југославија, туку према младоста, кај поголема дел луѓето, да речеме, од твоите генерации, што сте зафатили таа друга држава, така и со музиката и со се останато во животот реално.